Здраво и добре ви дојдовте. Обично се договараме кој, кога и како ќе почне, но понекогаш камерите ни го одредуваат тој дел. Така што верувам дека денеска ќе биде супер дружба. Малку се деконцентрирам поради галамата во позадина, но верувам дека колегите ќе бидат така фини како што ние сме фини кога ќе тече дневникот на телевизија 21. Јас сум Тино, а мојата драга колешка Душица е десно од мене. Денеска сме некоја црна комбинација, елеганција во движење. Така е, така е. Како и секогаш усогласени. Да. Да. Апсолутно. Дури и кога не се договараме. Дури и кога не се договараме. Најчесто е така. Најчесто. Кога се договараме, ќе утнеме работата. И те слушам во ехо, знаеш како на свадбите? Ајде, свајке, ајке, ајке. Ај зборувај. Ке си молчам. Убаво те слушам, убаво. Убаво ли звучам барем? Одлично звучи. Одлично. Па ова со ехото во позадина, како ти кажам, мерак, мерак. Непланирани ефекти. Е, сега ќе биде забавно, ако не се промени, ми тека ќе ме фаќа смеја. Тоа можам да го ветам од старт, но како и да мислам, ќе ме супер содржини денес, нели? А јас нема да смеам да молчам. Еве, го нема ехото, си изгуби, така. Так. Ке бидеме, значи, по-сериозни оваа емисија. Ајде да речеме така, иако ние не можеме да бидеме сериозни, знаеш. Ке се потрудиме. Доза смеја, доза сериозност, во зависност од прашањата кои што ќе ги поставувам и одговорите на нашите соговорници, но мислам дека повеќе ќе има смејања, ама добро. Да. Ке најуваш, да најувам, како сакаш да одиме по кој редослед? Па со оглед на тоа што првата гостинка ни е припадничка на женскиот пол, мислам дека најавата треба логично да ти ја препуштам тебе. Може. Една и единствена, кога станува збор стилот, секогаш плени нејзината појава, секогаш ги привлекува коментарите, вакви или такви, бидејќи во оваа земја, за жал, она што е поразлично, секогаш може да најде на секакви критики, но важно е дека постојано е доследна на уникатноста и се разбира, секоја лекција е посебна приказна, која што навистина го вперува вниманието на јавноста и незините парчиња, ако не знаете дека се незини, сигурно ќе помислите дека е некој светски дизајнер. Една единствена наша Стефи, може така да си ја кажам, Стефанија Насеска, вам веќе добро позната, Стефи. Hello. Здраво, од кога се немаме видено, можам да кажам. Веле, одамна. Одамна, да. Стефи може и да не менува никогаш. Мислам дека и во функција на водителка одлично ќе се снајдеш. Ни со домаки, ни во студиото. Баш ми е драго. Плус и некако сите сме слично облечени, така што тројцата мускетари. Недоговорени, ама испаднавме компактни. Баш, баш така. Веројатно јас и ти не сакавме да погрешиме. Денеска имаме стручно лице од другата страна. И не сакајќи да погрешиме или со изборот, ако ништо друго барем на боите, си се обликовме во црно. Со црното никогаш не се греши. Мислам дека денес и јас така помислив, да не сгрешам. А се случува и вие дизајнерите да сгрешите во модните комбинации? Грешки не се случуваат, секогаш се тие некои намерни облекувања или намерни комбинации со нешто е наменско. Дали пренесуваме некаква порака, дали сакаме да искажеме нешто што ни лежи на душа, меѓутоа секогаш, јас можам да зборувам за мене, за себе си. Може и за нас. Може и за вас. Моите комбинации секогаш имаат некоја преносно значење. Морам да се навратам на која зборуваме за оние необични комбинации, на стајлингот кој што, па мислам дека ги засени сите останати на модниот викенд пред некоја година, кога носеше бели спортски чорапи и сандали. Тоа е легендарен стајлинг, забележен кај нас. Да, мислам дека буквално беше најкоментираниот стајлинг на тој настан. За жал, како што кажав и во најавата, многу мина со негативни коментари, но тоа е бидејќи не се сваќа поентата и пораката на уникатниот момент, нели, но на што точно, се носи. Точно, за жал кај нас погледите во однос на модата се малку ограничени, меѓутоа затоа постојат личности вака како мене, да ги прошириме погледите и да ги отвориме очите на нашите сограѓани. Реално си свесна тогаш дека ќе коментира, нели, мислам јас тука си соочена со тој. Јас наменски го се облекувам така, затоа што во кога си на некој настан, особено на моден настан, треба да го покажеш уникатност. Треба да следиш трендови, треба моден настан е во секој случај и треба да бидеш забележен, според мене.
Очекував коментари, очекувам, како и секогаш, јас сум навикната на секакви коментари, не обрнувам внимание, не допираат до мене негативните, особено негативните коментари. Ти, оние кои се за пофалба, ги прифаќам, најнормално како и секоја личност. И си продолжувам понатаму. Едноставно, тоа е мој стил. Јас сум тука за да ги рушам бариери. Јас не, мојата професија не е да бидам едноставна. Стефи, јас тука ќе те прашам уште едно во контекст на сандалите и спортските чорапи. Дали после тој настан повторно облечи иста комбинација? Нормално. Да? Се додека трендот беше актуелен, јас го преферирав во собствениот стил. Дали на ниска сандала, дали на повисока сандала, меѓутоа и ден денес е актуелен како тренд. Може да се види на модните писти кај Долче и Габана, особено оваа сезона. Сепак и поудобно джински агол, да кажем. Мислам дека е многу супер на сандали кога ќе се ставите спортска чорапа, бидејќи е многу топличко, нели, посебно за овој период сега. Особено да, тогаш беше ни се лизга ногата. Попрактично се знаеме, ние жените си имаме маки, кога му дадат во прашање се разбираме. Да, да. Стефија, да направиме ни еден таков експеримент, некој ден со Душица да дојдеме јас да земам сандали. Сако горе, кратки пантолони и чорапи некои били. Па може таков социјален експеримент да испадне? Знаеш дека тоа е интересно? Може па... Ете ти бесплатна реклама. Одлично. Нели? И насловот ќе биде водител од Урбан Так, се појави вака и потоа нема да ви се верува што се случи. Овие наслови не ги читајте. Барем јас така правам. Бомбастични секогаш. Бомбастично, фантастично и така натаму. Имаш ти никогаш така фикс идеи? Имам, имам, да. Ми длаѓа. Па и ке реализираме дел по дел. Добро. Да, јас сум Тино, ова до мене е Душица колега. Да, да, да. Да, јас сум Душица, ова е Тино, колегата спроти. А јас сум Стефанија. И ве гледате Урбан Так. Може да го искористиме за реклама. Има или нема мода во време на пандемија? Тоа ме интересира. Се префрли онлайн. Дел од светските модни брендови направија нови колекции, нови ревии, но реално дали тоа се прави само колку да се одржи нивото на самиот бренд или па има побарувачка? Какви се муабетите и фактите во модниот круг? Според она што можеме да го забележиме во светските модни центри, можам да кажам дека има мода и за време на пандемија. Модата секогаш се прилагодувала на состојбата, на општата состојба во општеството и секогаш ќе се прилагодува. Па така најдовме примена маските да ги направиме моден детал. Гардеробата ја направивме оверсайз за тоа што мора да бидеме заштитени. Едноставно, кога си веќе во некоја ваква ситуација, джебовите се... Можам да кажам дека е некој начин на кризна ситуација, може да се каже дека економски, економијата паѓа во таков случај и во модата има одсликување со тоа што се зголемуваат джебовите на гардеробата. Значи, се има наменски, се тоа со некаква причина, зошто големото рамо се појавува, зошто е оверсайз гардеробата, односно поголемата гардероба. Се е со причина во модата, ништо нема така едноставно. Штета што не е модерно кога нешто ќе ти се смали. Знаеш колку работи ќе си има плюс? А може наредна сезона да видиме. Може наредна сезона. Може ракавите да се пресечат три четвртини, па нема да знаат дека ти се пократки, нели? Па може. Се е дозволено. Во моментов е дозволено. Мислам, најразлично играње со гардеробата. Па добро, кога веќе скинатото е во мода, зошто да не е смалиното? Нели бабите се нервираат кога не гледаат такви скинати каде одиме? Кога ќе сакаат да те закрпат, да. Или да не одиш така, бидејќи е срамот. Тоа се можам да кажам, еве дека и боите имаат многу огромно влијание. Ради психолошката состојба, општо настанатата психолошка состојба, едноставно и боите се веќе смирени. Немаме некои одскоци во однос на боја, едноставно имаме земјени тонови, есен е, зима е, се е посмирено, затоа што така психолошки делува врз човекот. Така.
Самото годишно време и сента или дополнително нели ова пандемија? Ова е дополнително. Според читав пред некој време некои истражувања дека целиот настан, целата ситуација допринесе во модата да има такво смирување во однос на боите. Оние, да речеме, земјени тонови, бештоновите, белата, буквално целосно смирување. Едноставно, знаете како, ајде да кажеме дека трендот со тренерка и палто. Значи, ние сме дома, затворени сме во домашни услови, во карантин, едноставно, мораш да добиеш дозвола за да излезеш надвор, имаш тренерки на тебе, немаш желба за облекување, за дотерување, било како е, го ставаш само палтото и едноставно излегуваш. Еден добар пример за тоа, водител денес, например. Тоа е еден од најактуелните модни, најопшто прифатените модни трендови во моментов. Ама мене и многу добро ми изгледа, искрено. Но мене ми е искрена, многу интересно есте, кога да, има комбинација на елегантно со спортска точно, варианта. Точно, сега се игра со на таа карта, елегантното, класичното го комбинираме со спортско, токму тоа е тој момент. Сандала и спортски чорапи, точно. Едноставно, сметам дека во модата многу работи се веќе пробани, веќе измислени и мора да се направи за да биде се актуелно. Повторно, мора да се направат некои почудни комбинации. Или се навраќаме некојаш на предходни колекции од изминатите времења, па повторно ги враќаме во живост, меѓутоа на поинаков начин ги носиме. Се тоа е една игра, модна игра, можам да кажам. Маските не се најновите модни додатоци. Што препорачуваш и ве, од кои материјали е најдобро да бидат изработувани, дали треба, не знам, да се носат со некои принтови, што е ново во делот на модните додатоци и актуелно? Точно, сметам дека маските, освен медицинските маски, оние што ги носиме модни маски, значи треба да бидат изработени пред се од дуплоплатно, ситно ткаено, за да нема никаква продорност. За поголема заштита. Дали принт, начинот на кој ние ќе се изразиме преку маската, дали нешто ќе има напишано, дали нешто ќе има принтано, дали ќе биде тоа од пред се од памучен материјал изработено и ќе не заштитува, тоа е еден личен избор. Сметам дека може да искомбинираме и може да ги вметнеме модно, меѓутоа сепак да мислиме првенствено да мислиме на заштитата. И сепак нормално дека би препорачала да се носат правилно, а не под нос. Да, имаш интересни споредби на интернет. Јас ги имам. Тоа малку се незгодни во јавно да ги објасниме. Да, да, да. Но во секој случај, да, тоа е што е мора да носиме пред се за заштита. Мислам дека веќе никој не се буни, дека сфативме дека тоа е тоа. Значи мора така да едноставно, се функционира. Едноставно, да, да. Времето така ни донесе, не мора да се прилагодиме. Ако се буниме, гледаме дека на ситуацијата станува се полоша и полоша. А планираш ли нешто да направиш, некое модно парче што некако ќе ја одслика целата оваа ситуација сега, или па може би ќе најде некоја практична примена, може би некоја качена маска, нешто тотално поразлично? Јас имам изработено една таква, меѓутоа за лични... Таа што носиш на модниот викенд? Меѓутоа таа беше за лични потреби, нормално со двојна заштита се како што треба. Меѓутоа, таа беше само маска изработена за наменски, буквално за настанот. Таа може комотно во спод на Леди Гага да оди. Значи, тоа гарантира. А јас да одам во спод заедно со маската. Ако ја избрам маската и дизайнерката оди во Може. Така да мислам дека во моментов подалеку од тоа не би се движела. Не знам понатаму како би налагала цела ситуација. Меѓутоа, за сега сум окей со тоа што го работам и не би се насочила кон производство на таков тип на маски. Така. Добро, Стефи. Не доаѓа зимата. Констатиравме дека колегата ги следи последните модни трендови, но што ни препорачуваш? Како ќе изгледаме? Убаво, стилски, скоцкани? Еве, зимата веќе ни е на прак. Кои парчиња облака треба задолжително да ги носиме на себе? За да изгледаме убаво, стилски,
Баш за мерак, вака да не пофалат како ние Тино денес, значи, што го пофалихме. Шарени може кај мажите. Може шарени. А во однос на жен, кај мене секогаш зима преовладуваат леерите, без разлика тоа почнува есен како период и јас почнувам да се облекувам слоевито. Тоа е моја препорака и за во однос на моите пријатели и останатите сограѓани. Пред се давам акцент на капутот. Добар избор на капут секогаш ве прави уникатни. Дали тоа после ќе го искомбинираме со било каква марама, шал, некој дополнителен аксесуар, шешир, капа. Едноставно, добар капут сметам дека секогаш е во мода. Ле, сега сум во филм на тотално фиктивни работи. Капут и дози ставаш маска за нуркање. Може, ама тоа специјално за настан. А може и тоа и вака да го носиш, бидејќи заштитува на место маска, целосна, нели? Од овие скуба дайвинг шоу. Да, имаше такви, на почеток од гледав од пандемијата, дека има такви, направи респиратори од такви маски. Стварно? Да, некаде и дали Италија или не сум сигурна, не ме држете за збор, меѓутоа имаше такви маски. Извините, те прекина во мислата, ама морав бидејќи ми доаѓаше. Мене ме интересира како да бидам модерна ова зима, ти ја прекина с тебе. Дојдовме до капутот. Да, дефинитивно. Добро парче капут. Костим изглед целосно во една боја. Преферирај ги боите едноставно. Кремаста, бежова, камел. И имаш добитна комбинација за оваа сезона. Тоа некако, обично сме навикнати дека тие посветлите тонови... Еден треба... со еден не одговараат или? Не, дека треба да ги носиме во потопли времења. Знаеш, ке се извалкаш, дождот ке те фати, сокал ке се испрскаш и некои такви работи. Ама изгледа ова некако секој, е обратно. Секогаш да играме на таа карта, као црн капут е добар избор или црни чизми добар избор, затоа што во ред кај нас и временските услови налагаат така влажно, снег... Па и улиците дупки ова. Меѓутоа, сметам дека доколку сакаш да бидеш модерен, ќе истрпиш се. Да, да. Да, трпи за убавина, нели како беше? Така, така имаше нешто. Баба за убавина, да. Да. Добро, интересно. Интересно, интересно, да. Може да се освежиме. Може. Со боите, да. Апсолутно. Еве утре. Што е со комбинациите? Мене ме интересира, никогаш ми е така малку необично. Барам порано не беше така во комбинацијата на боите зборувам. Сега мислам дека ултрамодерно да се комбинира, не знам, розево со портокалово, црвено со портокалово, некако бои кои што порано не се комбинира. Или тегет со црно. Имаше порано... А тегет со црно, сега сваќам зашто прашам. Мастило боја, колега, нијанси се во прашање. И црвено, и црно, дали окей? Знаеш дека девојките, т.е. женскиот пол, секогаш гледа повеќе нијанси од машкиот? Стварно? Да, во однос на боји, да, разликуваме многу повеќе за разлика од мажите. А колегата го докаже истото денес. Теоријата е докажена. Да, интересно, интересно. Важно е дека гледаме. Добро е, ја погодивме бојата. Тамане. Точно, дека порано не се комбинира такви, не дека као беше некое непишано правило. Тоа се непишани правила, сепак. Да, меѓута, времето се менува, трендовите се менуваат, едноставно сакаме да бидеме поинакви тоа што сме биле предходно. Тоа е таа причина зашто да ги рушиме тие некои непишани или непишани правила. Сметаш ли дека дизајнери така и нас ги рушат табуата во однос на обликувањето? Па има доста смели дизајнери имаме. Можам да кажам дека особено младата нормално по старата генерација беше она која не воведе во овие води. Меѓутоа сега има доста смели и од помладите кои преферираат да рушат табуа, да рушат такви бариери во однос на облекување, во однос на гардероба, на стил. Мислам дека многу ни се смена стилот генерално како нација, многу повеќе храброст. Тоа се така, отвори, бидејќи веројатно социјалните мрежи, според мене, си го прават своето. Една причина е да е тоа, социјалните мрежи, интернетот си го направи своето, ни се проширија погледите. Друга причина е тоа што
многу голем дел од младите луѓе, особено веќе од морите и секоја нова шанса ја користат да излезат надвор во странство, да прошетаат, па со тоа, со таквиот начин на живење, да видат дека во светот се случува нешто што кај нас било сосем научна фантастика, можам да кажам. Баш. Значи ли дека понекогаш облеката може да биде замена за зборовите, кога сакаме нешто смело да кажеме, па посмело да се облечам? Или камуфлажа, ќе го дополнам прашањето во обратен редослед. Облеката секогаш говори преку нас. Едноставно, ние, која наша првата слика која даваме за луѓето кои не познаваат, тоа е облеката, едноставно таа говори за нас. Во однос на пораките кои ги пренесуваме секогаш, значи кога имаме некој, еве јас пак ќе се земам за пример, ако имам некој тмурен ден како и секој нормален човек, значи јас сум облечена во тој мут, во тој дух. Или ако сакам да искажам нешто, едноставно знам некогаш и да имам и пишани пораки. Предходната колекција ми беше Spread Love, Candy Love колекцијата ми беше да шириме љубов. Едноставно ја имав пишано пораката и беше јасно и гласно. Бидејќи творам ангажирана мода, секогаш имам и пишани пораки. Што направивме беше една од тие колекции. Револуција беше тета-тет средба, као се соочуваме со начинот на промена, се соочуваме со самите себе си, со нашите противници. Значи, секогаш, според мене, и луѓето кои се занимаваат со мода, и љубителите на модата, секогаш се раководат од тоа да пренесат порака преку гардеробата, макар и остра. Така, значи, и секој од нас, нели, буквално, секој ден пренесуваме одредена порака. Точно. Со тоа како сме облечени. Точно. Секогаш не е интересен разговорот со тебе, многу брзо ни помина, зарем што е логично. Зарем помина. Јас реков, повеќе ќе се смееме. Сериозноста ќе чуваме за некој следен разговор. Да. Па уште смејање ни остана, така што кога можеме, барем тоа да го практикуваме. Стефи, ти благодариме многу. Остани ваква креативна и поразлична од се останато, бидејќи тоа ти е работа. Ви благодарам и вам за поканата уште еднаш. Ке се видиме за скоро повторно. Ще гледаме. Во продолжение одиме со реклами и се враќаме со вторите гости.